Во рамките на одбележувањето на својот патронат, Универзитетот Гоце Делчев ќе организира велосипедска трка. Трката ќе се одвива во Штип и во околината, а целта ќе биде да се поттикнат студентите и останатите млади луѓе да употребуваат велосипед како свое превозно средство. Тоа дека универзитетот веќе започна со проект на промовирање на велосипедизмот како една алтернативна форма за користење од страна на студентите. Од таа страна, некаде во месец март е планирана една масовна велосипедска трка. Се работи на еден таков проект и проектот ќе се вика „До универзитет со велосипед“, каде што ќе бидат повикани повеќето професионални здруженија, ќе бидеме во контакт со Велосипедската федерација на Република Македонија, со универзитети од регионот кои што ќе сакат да дојдат. Планирани се три трки: натпреварувачка, рекреативна и јуниорска. Од УГД се надеваат дека оваа трка ќе стане традиционална. Учеството во оваа трка ќе биде отворено за сите, а повикот за пријавување ќе биде објавен по 15